Evo, imam jedna od ubava prilika da neska idem tak ubav nastan da grupa na naši studenti od ekonomski fakultet во рамките на Университетот го одзелче во Штип. Најдобро да представат оние своји видување на натреварите на кои беа. Универзитетот ги поддржа максимално во нивните активности во делот на презентацијата на името знаење и она што го прават на универзитетот, она што го стекнуваат како знаење и она што го стекнуваат во нивното образование кое му е потребно за животот. Тоа е една исклучително добра екипа од Економски факултет заедно со професорите и начело со деканот на факултетот професор Мицевски, која оваа акција спроведува во делот на нашето присуство на некои меѓународни активности и мислам дека они ќе го кажат малце подетелно тоа што станува збор. Јас само можам да кажам дека е особено важно за универзитетот да учествуваат нашите студенти на различни надпревари кои се организираат во различни области во однос на нашето образование и наука на универзитетот и мислам дека тоа го поддржуваме до сега и понатаму ќе го поддржуваме и дека таквите случувања се важни за нивното представување и нивното вклучување во она што значи меѓународно образование, она што значи европско образование, она што значи европски трендови на образование, бидејќи нашето движење се наоѓа кон Европа и мислиме дека овие генерации кои стојат сега околу мене ќе бидат тие кои ќе живеат во таа европска заедница и мислам дека време да се поблиску интегрираат, поблиску се сближат со нивните колеги од другите универзитети и да го представат она што се изучува во Република Македонија. Јас се надевам дека на овој универзитет се изучуваат вредности кои се европски вредности и европско образование и мислам дека тоа може и тие сами да го видат во нивните надпревари кои ги направија во тие настани. Денес сме дојдени по покана на ректорот и сакам исто време да му заблагодариме на ректорот кој имаше слух, кој секогаш не поддржува и впрочем сите ги поддржува на универзитетот кои барат да учествуваат на сајми или на симпозиум, односно конференција за наука. Ние посебно сме исполнети што нашите студенти со поддршка на ректорот, на ректорската управа и сенатот им овозможиме со скромни средства да појдат во Италија на еден надпревар кој изгледа како европско првенство во таа област, каде учествуваат на 40 земји, за тоа ќе зборува менторката на студентите. Ние таму успеавме да освоиме пето високо место, за нас останаа многу ценети факултети и универзитети кои се на шангајска листа. Со тоа ние докажаме дека нашите студенти има јаки вредности, вредности со знаење, способности, култура и однесување. Впрочем, нашиот универзитет од основањето до сега гради такви студенти. Ги гради во секој поглед, ги гради како личности со знаење, кои личности можат тоа знаење да го имплементираат во практични примери. Тоа овие студенти кои се со нас го направија. Своето знаење го имплементираа во практичните примери и затоа победија. Таму немавме никој да не ја поддржува, ние се поддржуваме самите себе си. Тие со своето знаење тоа го постигнаа. Впрочем, зад нас да останат факултети од Англија, Холандија, Белгија, Чешки и така натаму, тоа многу значи. Иако, на шенгајската листа се многу повисоки од нас. Значи, нашиот универзитет, нашиот факултет, гради личности кои ќе бидат препознатливи во иднината, ќе бидат препознатливи во ступанството, ќе бидат некои они препознатливи во науката и во политиката. Ние не градиме, само не даваме знаење, но нудиме и некои вредности, вредности на унесување. Многу значи во една средина да знаеш и да се унесуваш. Не е да си пон со знаење, а не знаеш тоа знаење да го имплементираш во практиката. Мене ми е драго и посебно сум задоволен, горд да наречам, бидејќи повеќе го сакам поимот исполнување, што нашите студенти тоа го направија. Ние чекориме и зачекоруваме сега и во иднина ќе имаме вакви надпревари. И сигурен сум дека во иднина нашите студенти ќе бидат препознатливи. Тоа е добро. Нашите студенти, нашиот универзитет, добро да биде препознати, бидејќи од нашето основање, кој заедно бевме со ректорот, на основањето покажа и даде пример дека ние ќе бидеме добри, добар унос студенти ќе имаме, ќе бидеме отворени кон студентите скоро и 24 сати сигурно преку мелови, преку телефони, но сепак тие треба да ценат дека сме сепак професори. Тие треба да се градат како личности кои има култура и кои знаат да собира знаење. Идеали нема ништо во животот, но сепак ние се трудиме колку што можеме ова подрачје да го развиваме. Значи уште еднаш му благодарам на ректорот кој имаше слух, кој посебно ја сака науката и го цени знаењето што ни овозможи да учествуваме на превод. Голема чест и задоволство да се биде првиот тим
кој што Република Македонија ја има представувано на ваков престижен и елитен надпревар како што е Ротман, европскиот надпревар за тргување на берзи. Идејата околу надпреварот е да се тестираат потенцијалите на студентите колку може во симулирана ситуација на тргување која што во целост ги имитира реалните услови на тргување на светските берзи, да ги демонстрираат своите знаења и да ги преточат во резултат. Нашиот постигнат резултат од овие исклучителни луѓе кои што го направија совршениот тим ни најмалку не е случаен, бидејќи се должи на напорна подготовка, на исклучителна посветеност и на квалитети како индивидуи кои што беа мултиплицирани со нивниот тимски дух. Затоа се надвам дека ова ќе послужи како пример во иднина да не биде исклучителен случај, туку да го помножиме успехот неколку пати во иднина. Благодарам. На крајот би сакал уште еднаш, веќе неколку пати потенциравме да искажеме нашата благодарност и во моје име и во името на студентите за несебичната и широка поддршка од страна на ректорот како татко на универзитетот, од страна на нашиот ценет декан за поддршката која што успеавме да ја реализираме во успех. Благодарам. Подготовките беа доста интензивни за овој надпревар. Се спремавме заедно со професорката со цел да го совладаме тој материјал кој што е основа за учеството на тој надпревар. Инаку самиот надпревар е од практична природа, таму нема никакво зборување, нема никакво објаснување. Факултетот, оно знаење што го има дарено, е доста важно, затоа што ни овозможи да постигнеме одличен резултат, што според мене беше доста над очекувањето, да бидеме реални во тоа. Очекувањето беа да го представиме добро универзитетот, но ние завршивме на пето место. Тоа пето место значи еден од петте тимови кој беше номиниран за победа. Значи, првите пет места се разликуваат доста од оние под нив. Можам да кажам дека како студент веќе четврта година, за мене лично беше како еден тест да видам, да направам како собир на сите знаења кои што ги имам стекнато во тек новија сите 4 години од студирањето на економски факултет. Со задоволство го прифативме предизвикот со професорката и работивме доста напорно. 3 месеци се спремавме секојдневно. И како што напомена и таа, резултатите не се случајни или нешто да имавме среќа, беше дефинитивно напорна работа и тимски дух, кој што ни овозможија да се пласираме толку високо и за нас представува особена чест и задоволство да сме овде и со резултатот кој што го постигнавме, тоа е. Значи ли тоа дека студентите кои излезат од економскиот факултет подготвени се да влезат директно во водите на тоа тргување во реалниот свет, не само на надпревари? Сега за нас лично со тие 3 месечни подготовки кои што секојдневно ги имавме, можам да кажам дека имаме некоја база на која што можеме да се базираме. А инако, теоретски само со наставата која што имаме на факултетот, мислам дека воопшто не е доволно.